Преку креативни изработки, учениците од Струмичката гимназија го одбележаа денот на редките болести. Под мотото покажија својата редкост. Средното општинско училиште Јане Сандански од Струмица активно се вклучи во одбележувањето на денот на лицата со ретки болести 2018-та. Преку боите и логото на ретките, тие испратија порака за подигање на свеста и грижата за овие лица, надевајки се дека ќе допре до секое срце и таму каде што е најпотребно. Целта на организацијата, значи на инволвирањето на нашите ученици во одбележувањето на овој ден, значи на ретките болести, беше изразена преку креативните изработки на нашите ученици, кои што и самите можете да ги видите. И тие се, значи, обоени во логото на редкоста, односно покажи својата редкост или покажи дека се грижиш и за овие лица. Така да нашите ученици преку најразлични креативни изработки, преку боите на редкоста, ја покажа нивната грижа, односно упатија еден апел, значи до сите нас, до целото наше општество, за да се подигне свеста за овие лица и да допре до сите наши срца и таму каде што е најпотребно. Денот на ретките болести е меѓународна кампања за подигнување на свеста за постоењето на ретките болести. Од почетокот на неговото одбележување во 2008 година се организираат илјадници настани низ светот. Кампањата започна како европски настан и со текот на времето стана глобален феномен со учество на 94 земји во 2017 година. Во Република Македонија околу 400 пациенти заедно со нивните семејства се соочуваат со ретки болести и ги водат овие битки макотрапно низ лавиринтите на нашите институции, борејки се да им овозможат нормален живот на нивните најмили. Денес во светот 300 милиони луѓе се соочуваат со некаков вид на ретка болест, а има над 6000 различни дијагнози.